Кои се програмските определби на вашата партија во поглед на социјалната правда? Програмските определби на нашата политичка партија во делот на социјалната правда во Република Македонија. Прво, во Република Македонија не постои социјална правда, постои социјална неправда, што е многу лошо за една држава, и сметаме лично дека треба да се направат реформи во социјалната политика во Република Македонија. И тоа ние и го предвидовме во нашата програма, а го пренесовме и на нашите коалициони партнери, односно Социјалдемократскиот сојуз, да вметнеме во програмата како дел од барањето наше, дека бараме да има социјални реформи во поглед на социјалната правда во Република Македонија. Во моментов, јас лично сметам, а и како еден поранешен заменик министер во тоа министерство, сметам дека социјална правда не постои од причини што се злоупотребуваат овај социјалните категории на граѓани на Република Македонија, и секоја година 3,5% од определените средства во буџетот од Министерството за труд и социјална политика не се делат на социјалните случаи во Република Македонија. И секогаш е таа социјална неправда една од тие неправди што се прави во текот на целата година. И секоја година еден до два месеца од социјалните трансфери што следуваат на социјалците, туѓа нега, постојана парична помоќ, социјално што земат секој месец, секоја година по еден до два месеца се пролонгира за наредната година. Зошто тоа го прават? Дали нема доволно средства, или не се доволно предвидени средства, или ги злоупотребуваат социјалците, ги пренамеруваат парите на друго место, за да можат да исполнат некои други работи кои не се предвидени во Закон за социјална правда. Кои се вашите сознанија за злоупотреби на социјално загрозените категории на граѓанки и граѓани во политички, односно изборен контекст? Па, нашите сознанија се дека ги злоупотребуваат сега во моментот за изборни манипулации, дека ќе им гуки на социјалното, дека нема да добиваат трето дете доколку дојде на власт опозицијата, дека доколку гласаат за другата страна ќе го укинат, па они третото дете да нема да земат. Прават разни манипулации во делот на социјалната категорија на граѓани, одржуваат во соработка со луѓе кои се наклонети кон нивна страна и одржуваат трибини со граѓаните каде им кажуваат дека ете, ние се бориме, качуваме социјалното, значи на 2000 денари и 5% се 100 денари, тоа е смешна работа, 100 денари, и тој социјалистот вика, јас да слезам од кај што седи, да каже во делот, во Бајрот, во Битола, да слезам до доле, вика, да слезам, треба да платим такси, вика, 100 денари, а 100 денари социјалното ми е покачено. Си играат со социјалната категорија на граѓани и ги злоупотребуваат баш со давање на еднократна парична помош за денот на избори, тоа го правеа во прошлите избори. Јас имам сознание и моите членови активисти во партијата имаат сознание дека на денот на изборите се делеле социјална ова еднократна парична помош по 500 денари, по 300 денари, 600 денари, зависно каков отпор давале социјалците. Ако барале повише, им давале повише. Значи, имало огромни злоупотреби во делот на социјалната политика и социјалните изборни манипулации. Затоа и ние, како опозиција, го баравме тоа министерство за време да видат 100 дена пред избори, поради тоа што се правеат тие злоупотреби со давањето на еднократна парична помош на граѓаните. Постојат снимки, постојат сведоци, каде ќе сведочат дека добивале пари на докнада еднократна парична помош, што тоа не смее законски да се дели на улица. А они тоа го правеле. Кои ветувања за социјална правда се реално остварливи, а кои ветувања представуваат своја вид на политичка корупција, односно поигрување со очекувањата на гласачите? Па во врска со кои ветувања за социјална правда се реално остварливи е тоа што ние сега го правиме во нашата програма. Односно, социјалната категорија на граѓани да имаат, ако ништо друго, барем да достигне висината минимална плата. Тоа е предвидено во програмата и ние како партија ЦЕР и во програмата на нашиот коалиционен партнер
е предвидено да биде до минимална плата негде околу 9000 денари. Тоа се реални и остварливи. И некој кој ќе рече, од каде пари па сеја, вие ќе ја качите социјална плата, ќе ја качиме, тие пари што ги украдува, ќе мора да ги врата. А тоа се два буџета на Република Македонија, украдени пари од државата. Значи, со два буџета кои би ги собрали сите пари да ги вратиме во државата, ќе имаме и за социјалците, и за нови обработувања, и да го помогнеме на секој бизнисмен кој сака да отвори нов бизнис или некој кој е заглавен, да кажеме, има кредитно неспособење да враќа, па да му се помогне, да му се направи финансиска консолидација, да му се даде некои средства за да може да обстане да работи. И на тој начин ќе се помогне многу и на стопанството, и на социјалната категорија на граѓани, и на најсиромашните. И ќе се изградат и социјални станови и така. Тоа се реални и остварливи, затоа што парите се украдени од државата. Тоа е факт. Самата Народна банка кажува дека од државата се изнесени 4,5 милијарди евра во даношните раеви. Самата Народна банка кажува тоа ние. Ветувањата кои представуваат корупција, јас лично сметам, тоа се оно што сега власта го прави. Ветува се и се што. Ветува дека ќе даде помош на да примат еден социјалец, дека ќе ги покачат пензиите, ќе ги покачат пензиите 5%, меѓутоа како се покачува тие 5% на пензии? И од каде пари за тие покачувања? Подобро е пензионерот да има гарантирана пензија одолку да биде да се стави во ризик на понатамошната негова исплата на пензија. Со задолжувањето на фондот за пензиско кој се наоѓа инака во тешка состојба, јас секогаш пишувам и кажувам дека пензијскиот фонд е во интензивна нега. Не се знае кога ќе умре. Предвидуваат и многу експерти дека после 2016 година дека ќе има многу потешкоти пензијскиот фонд. Затоа што не може вика дека донеле многу фирми во Македонија и дека многу луѓе се вработуваат, тогаш каде е каде одат парите за полнење на фондот на пензијско и велиско осигурување? Значи, грешката е тука што тие што доаѓаат тука ги ослободуваат од плаќање на доприноси за секој вработен што е тука. Значи, тие доаѓаат само да си го земат кајмакот, не плаќаат пензијско и велиско, ослободени се од персонални даноси, едноставно само исплата на плата. И затоа дошле тие тука. И кои гледат дека нешто им шкрипи, одма почнуваат да затават. Како и прочем го прават тоа и сега. Значи, тоа е таа корупција што ја прават овај власта сега во моментот. Ветуваат се и се што нема овај простор и начин како да се. Прво, нема пари, не се предвидени во буџетот. Еден социјален случај, во 2005 година, кога и бев заменик министер, односно на вас беше социјал-демократски сојуз, со примаше 5000 денара социјална помош. Со 5000 денара социјална помош можеше да купи 160 литра зетин. 160 литра зетин. Еве, од тогаш до сега, колку е качена социјалната помош, не киде дека купи 160 литра зетин со тие пари што ги прима сега. Нема шанса. Тоа е споредбата на да се направи која е била 2005-та, која е сега 2010-та. Кај нас едноставно сега во овој момент, задните 10 години, се е метастазирано од страна на власта. Не може никој да покрене. Ние покренавме една пријава, баш токму на ова прашање вие што окажувате, на министерот Спасов за злоупотреба на службена должност за укинувањето на парите од Вестерн Унион што ги дава. Тоа е една од тоа, вие што ви кажете злоупотреба, е таа злоупотреба. Кога ја дадовте таа кривична пријава? Има веќе 7-8 месеци. Ни трага, ни глас. Све е тоа метастазирано. Фатена е метастаза, цела институција. Нема кому да се обратиш, нема кому да се жалиш. Нема демократија, нема реалност, нема правда. Затоа реков, кај нас социјална правда не постои. Постои социјална неправда.